Во Основното училиште „Александар Македонски“ денеска почна да се спроведува проектот „Превенирање на насилното однесување во основните училишта“ во организација на Општина Аеродром и Институтот за европски, образовни, социокултурни и економски политики „Европа за тебе“. Во рамки на проектот ќе се одржат три семинари на кои реномирани универзитетски професори ќе им помогнат на наставниците од одделенска и од предметна настава, како и на стручните соработници од основните училишта на територијата на Општина Аеродром, преку интерактивна дискусија, да ги надградат своите знаења и да разменат искуства. Целта на проектот, како што информира Општина Аеродром, е наставниците во основните училишта да се стекнат со ефикасни стратегии за полесно препознавање на насилни ситуации во нивните училишта. Во текот на семинарот ќе се обработуваат повеќе теми, како правата на децата, правни, социолошки, психолошки и педагошки аспекти на насилството и малтретирањето, односно булингот во училиштата, психолошки последици од изложеноста на малтретирање и насилство во училиштето и можности за нивно рано препознавање и превенција, позитивни европски практики за намалување на насилството во училиштата, како и наоди од најнови релевантни истражувања, спроведени кај нас и пошироко.